Започна циклусот предавања на учениците од страна на стручни лица од полициската станица Кочани. Во презентациите и предавањата се вклучени учениците од седмо и осмо оделение. Опфатени се учениците од таа возраст, затоа што предавањата се од исклучително значење токму за децата од 13 до 15 години. Темата беше превенција за заштита од дрога и наркотици. Значи, превенцијата јас сметам дека е многу битна и ефикасна за нашите ученици во оваа возраст, иако овие теми како наставни единици се опфатени во нашата наставна, наставниот план и програма, меѓутоа, кога учениците се сретнат со вакви лица, директно излезени од овие институции, кога се отвори дискусија, се поставуваат прашања, ефектот е уште поголем. Соработката на училиштето со полициската станица Кочани, како и со другите релевантни институции кои директно или индиректно се вклучени во образовниот систем, продолжува понатаму. Следна тема која ќе биде обработена на едукативните предавања е трговијата со луѓе. Полицијата вакви предавања врши низ сите основни училишта во трите општини: Кочани, Чешиново, Облешево и Зарновци.